Секој трет студент на УГД по дипломирањето планира да одмори, а 60% од сегашните студенти уште од сега планираат на магистратури и специализации. Па најпрво, откога ќе бидејќи сум студент на обшта медицина, прво планирам да се запишам на специализација, поточно педијатрија и потоа здравје да работиме. Те планови за воиднина се да продолжам понатаму, да завршам факултет првобитно, а потоа и на специализација. Амбициите на младите се резултат на личните желби и афинитети, но и надежта дека на Штипскиот универзитет место за нив како магистри и доктори ќе има. Еден од тројца студенти вакви надежи немаат и за нив во моментов решението е странство. Па не би планирал да заминам во странство после завршувањето на факултетот. Планирам да се запишам на постдипломски студии. Од друга страна, секој четврти студент на УГД е подготвен да работи веднаш по дипломирањето. Како да се дојде до работа, секој од нив има своја стратегија. 70% од дипломираните работа бараат преку блиски и пријатели, 20% се во контакт со работодавачите, 10% се базираат на огласи. Колку мина од нив се вработуваат веднаш по дипломирањето е прашање на лична среќа, но нивниот број не е голем.